Вистината е дека победија граѓаните на Битола, кои беа газени, понижувани, уценувани и ограбувани во овие скоро 13 години од една власт која бездушно, неуко, диво, расипнички и недомаќински владееше во Битола. Се надеваме дека во неделата политиките на оваа власт, притисоците, уцените, заканите, стравот, заминаа на буништето на историјата, таму каде што всушност им е местото. Но покрај довербата, добивме и огромна обврска да ги решаваме наталожените проблеми, кои очигледно во овој град ги има премногу. Проблеми има секаде и во сите сфери. Ги има и такви што се видливи со голо око, но има и такви кои ќе ги видиме откога официјално ќе ги преземеме институциите со кои раководи општината и самата општина. Одлуките што ќе ги носиме ќе бидат транспарентни, отчетни, во договор со граѓаните на општина Битола. Нема да водиме инает со граѓаните, бидејќи не сме ни најпаметни, ни најдобри. Ќе слушаме сѐ што ќе ни биде предложено, а одлуките ќе ги носиме со заеднички договор. Ќе подадеме рака кон сите политички групации кои влегоа во новиот совет. Ќе се потрудиме големата политика да остане надвор од советот, а ние да ги решаваме локалните проблеми, бидејќи за тоа и сме избрани.